Скопје нема скејт паркови, тоа изгледа од страна као скејт парк, ама тоа не е скејт парк. Условите во нив се катастрофални. Сите ветуваат нешто дека ќе направат, на крај испаѓа сосема спротивно. Лоши се скејт парковите, пошто се распаѓаат. Тој што е у Карпуш или кај да е, не знам. Тоа е направен реално за бајкери, не за скејтери. Јас сум Мартин Кукуљан, скејтам веќе 10 години, јас сум на групата Error of Harmony. Скејтањето пред се е љубов, религија, начин на живот, а после тоа спорт и се останато. Имам 17 години, се викам Александар Несторовски и не знам, бенефитот е дружбата, вајда. Секој ден имаме конфликти со граѓани. Највише имаме од овој човеков тука, што е со кофи вода ни имаат прскано, со овошја ни имаат мавано, со све најмногу. Не не поддржуваат, не може да не разберат. Со услови и такви работи сме нула, неспоредливо. За квалитет на деца и на скејтери има голем потенцијал. Возам затоа што тоа го сакам. Тоа е љубов, значи, пред се, после тоа скејтот ме одржава во форма. Реално да, треба да си физички спремен, значи, со тек на време се стекнува таа кондиција, не е до толку строг режим, али сепак треба да бидеш фит, онака. Не идеме со лоша намера, туку идеме да се забавуваме највише. Има младина што сака да ужива, да вози, да спортува. Има љубов кон скејтот, поддржете не, бидете дел од нас. Правиме натпревари, доаѓајте, гледајте и уживајте. Едноставно, тоа е животот.